По остварениот контакт со Глобалната академија за обучувачи и по доставувањето на кратка биографија, наставничката по македонски јазик и литература од Кочани Љупка Стојменова е избрана за председател на регионалната програма за Кочани. Во програмата од Кочани е вклучена Сања Атанасовска, исто наставник во основното училиште Никола Карев. Оваа академија овозможува на секој наставник да се пријави да биде член на академијата, може тоа да го направи индивидуално, доставувајќи до самата академија своја кратка биографија, а исто така може да се пријави да биде член на академијата преку моје посредство, исто така со додавање на биографијата и кратка и односно и слика која што ќе биде поставена кај нив на самата академија. Од вчера сум член на таа академија, постепено ќе ги разгледувам програмите кои што ги имаат. Се надевам дека ќе се вклучат доста колеги од регионот од Кочани, па така ќе можеме и самите ние да настапуваме со некои наши предлози, исто така да можеме да се вклучуваме во дискусии на глобално ниво. Јас се надевам дека бако ништо друго барем ќе не има на мапата на таа глобална академија за тренери. А доколку еве постои иницијатива, знам дека имаме ние квалитетен наставен кадар кој што работи на многу проекти, не само во предвозењето, туку работат на проекти и надвор. Јас се надам дека сите ќе се вклучиме заеднички и ќе направиме нешто што достојно ќе го претставува нашиот град, со тоа што ќе ги вклучиме можеби учениците. Реков дека се уште почетно ова, ќе видиме како ќе се одвиваат натаму настаните. Јас искрено се надам дека ќе бидеме многу активни, вклучувајќи се повеќе наставници, а со тоа вклучувајќи ги повеќе ученици. Глобалната академија за тренери е основана од едукатори за да се улесни работата на луѓе од разни професии и од различни области. Првенствено ГТА е здружение од наставници, обучувачи и предавачи. Во неа членуваат професори, ректори, представници од министерства. Основна цел на здружението е зајакнување на мисијата за квалитетно образование. Преку форуми се идентификуваат и се дискутира за одредени тековни теми и предизвици со кои се соочува образовниот сектор. Основана е од Имран Малик, кој е доктор по предметот биолошки науки. Мрежата ја создава за размена на искуства од образовниот систем. Секоја земја си има свој едукатор, а за Македонија тоа е наставничката Аида Петровска. И други наставници може да се пријават во академијата и со своја кратка биографија и да станат член на истата со посредство на Стојменова или индивидуално. Со тоа ќе се придонесе за подобрување и развивање на образовниот процес како на локално, така и на регионално ниво.